Во саботата во салата на Мултикултурниот центар во Кочани, пред поголем број родители и блиски од семејствата, младите членови на школата за балет го одржаа својот завршен концерт. Имено годинава како пилот проект во составот на Здружението за фолклор и култура работеше и Здружението Принцеза, кое годишната работа ја презентираше пред јавноста. Раководителот на ова балетско студио, актерката Кристина Атанасова Арсова, за овој настап на младите посетители на студиото Принцеза ни изјави. Вечерва го имаме завршниот концерт на балетското денс студио Принцези, кој што е еден проект во Здружението за фолклор и култура Кочани, каде што ова всушност ни е пилот проект оваа година и јас се надевам дека вечерва публиката ќе ужива и ќе ни ги даде своите позитивни коментари за да можеме да продолжиме од септември со нови сили, се разбира, помудри и побогати од оваа година. Студиото имаше членови, над 100 членови, броеше над 100 членови оваа година. Тоа покажува дека е голем интересот, нели, кај нас во нашиот град за ваков вид на проект, и јас се надевам дека следната година ќе имаме уште поголем број и дека ќе напредуваме уште повеќе, дека од следната година, се разбира, плановите, нели, за следната година ни се да може да почнеме да учествуваме во оние што се вели натпреварувачки карактери од ваков тип и да освојуваме, нели, победи. Тоа е тоа. Балетското студио годинава го посетуваа стотина ученици, со тенденција овој број во наредната учебна година да биде двојно зголемен.